Загадувањето од рудниците и каменоломите сериозно го загрозува здравјето на луѓето кои живеат во околината. Кисели руднички води и тешки метали се мешаат во водата за пиење и за наводнување. Голема прашина, бучава и тресење од ископите на камен. Целосно ископани ридови и целосна негрижа на надлежните и на концесионерите. Кој добива од ископувањето на минералните суровини? Населението или концесионерите? Вечерва во Разбистри се разговарам со универзитетскиот професор Христо Дамбов. Добро вечер. Добро вечер. Експерт за експлоатација на минерални суровини, дупчење и минирање. Професоре, што значи копање и дупчење на земјата? Еколошки, економски аспект? Копање не е соодветен збор за експлоатацијата на минерални суровини. Копањето се одвива во меки карпи, кога го само копиме материјалот и го транспортираме. Так. Обично поврзано е рударството со дупчење и минирање, бидејќи се работи со цврсти карпи. Пре тоа да кажеме една реченица за рударството, бидејќи тоа е основна дејност и гранка во секоја држава. И во последно време, морам тоа да го кажам, дека се најде некако на негативната страна на јавноста, тоа рударството, што не би требало и не заслужува. И со такви емисии, еве, баш ви благодарам и за тоа, да малко придонесеме и го доближиме целата таа дејност и рударската дејност и самата работа во рудниците, да ја доближиме до јавноста, да се малку свати што значи рударство, добивање на корисни минерални суровини општо. Што значи? Што значи? Добивањето значи економски ефект прво. Добро. Од преку отварање на нов рудник, нели? Економски ефект за инвеститорот, преку тоа и за државата, и за околното население. Колку природата се уништува со преку минирање, преку... За тоа сте експерт. Од рудниците се уништува, релативно се уништува природата. Тоа е видливо, тоа не може никој да каже дека не се уништува. Значи го деформираме релјефот на природата. Релјефот, пейзажниот поглед, изглед на природата исто се деформира. Професоре, на почетокот на емисијата рековте дека рудниците се спојуваат со една негативна перцепција, барем периодов кај нас. Зошто е тоа така? Појдовме на терен да провериме баш во вашиот крај. Колешката Дијана Ценевска беше таму. Да видиме зошто луѓето има таква перцепција, што е тоа што им пречи и им го загрозува животот. Прилогот на колешката Дијана Ценевска. Бакар и злато вадат од него, кал и матна вода оставаат во него. Стотина семејства околу рудникот Бучим стравуваат за своите животи. Жителите на Радовишко тополница вела дека немаат чиста вода за пиење и за наводнување на нивите од кои живеат. Водата загадена. Од Радовиш си носиме со шишиња вода, никаква вода не се пие. А питуваме ги тие некои инженери што доаѓаат, вика таа вода не сме и да се користи за мијење, вика садови, не да пиете, вика. Он не ми интересира, вика, најдете, зимајте друг место, вика, ниви, најдете, си зимајте, вика. Цело јаловина вода, таму има надморска висина, таму има надоле 70, над 70 метра. Хидројаловиштето е веднаш на целото. Во него има околу 10 милиони кубици вода и талог. Се наоѓаме на хидројаловиштето Тополница овде во концесионерскиот простор на рудникот Бучим. Јаловиштето кое е создавано во 4 дециниското работење при флотација на рудата. А во рудникот Бучим се работи непрекинато. Руда се копа и од новата локација Боровдол. Се пренесува преку траката долга 6 километри. Менеджерскиот тим вели дека инвестира во безбедност и дека се применуваат меѓународни еколошки стандарди. Во 2010 година добивме грант од холандската амбасада, од Кралството Холандија за пречистување на водите. Направивме еден захват да го спречиме одлевањето на водите од Бучим, кои реално беа загадени. Направивме еколошки и економски проект. Економски затоа што сам се одржува, а еколошки затоа што нема никакво истекнување на водите надвор од нашиот круг. Екологистите предупредуваат дека загадената вода и почва од рудниците го загрозуваат здравјето на луѓето кои живеат во околината. Загадувањето продолжува и откако ќе престанат да работат, бидејќи се дренираат подземни води кои се загадени со кисели руднички води и тешки метали. Сметаме дека нема доволна контрола од самиот систем, од државата,
за да бидат сите тие фактори во ред и да имаме некаква гаранција дека уствари нема да ни се дешават проблеми со загадување. Еве последниот пример пред 6 месеци мислам дека беше во Саса, се излеа јаловина во реката и никој ништо не одговараше. Никој ги казнија 20.000 мислам евра комбинацијата, но тоа е ништо во споредба со она што го прават. Екологистите бараат локалните жители да се вклучат во носењето на одлуките кога се доделуваат концесии за искупување на минерални суровини и тоа преку организирање јавни расправи и локален референдум. Никада јавноста не е и затоа настанаа сите тие проблеми и со Иловица, и со Казендол, и со концесии што се за песок и чакал одделени. Локалното население дознава од како ќе дојдат багери на терен, од како ќе почнат да се работи. Освен загадувањето и загрозувањето на здравјето на луѓето, екологистите велат дека рудниците го уништуваат и плодното земјиште и природните живеалишта. Колку загрозуваме здравјето на луѓето кои што живеат во еве во блиска и во малку подалечна околина? Тоа е релативно загрозување на здравјето, зависи од рудникот. Од што се загрозува здравјето? Која води контролата на како работат, бидејќи видовме дека жителите не веруваат дека се води сметка. Кога би се контролирала водата, подземната вода и истичните води од околината, од концесијскиот простор, тогаш би го намалиле на многу ниски проценти загадувањето на водата и здравјето на луѓето што се околу рудниците. Колешката Анита Димитриевска-Велковска беше на другиот крај од земјата и провери како функционираат и работат каменоломите и како луѓето реагираат на каменоломите, односно како тоа влие врз нивниот секојдневен живот. Да го погледнеме прилогот, па ќе се вратиме во студиото. Се надвикуваат за да се слушнат. Се чистат штом ке влезат од надвор. Мештаните на Шарпланинско, Орашје и Старо село ги чувствуваат ефектите од работата на каменоломите. Секојдневието им минува во бучава прашина и вибрации како последица на локалниот ископ. Сведочат како ветерот разнесува честици кои се лепат на овошките, а ги загадуваат и подземните води и почвата. Иде ми, тоа директ меве на бани, шум дам, припљукнат. Не вересно кмун ми, а стешат ми варијаш, ти тајм. Аз дитарете што пиеве саничел ми, шкаки љугурит мав. Од ИГМ Вратница локален каменолом велат дека се свесни за проблемот и настојуваат да го решат. Како компензација за спокојот, селаните имаат повластени цени на нивните производи и вработување на 40-тина луѓе. Новите погони што ги градиме и што ги оспособуваме се со филтри за отпрашување, што значи дека тука нема никакви проблеми за загадување, за стварање на прашина. Но едно стои на хартија, друго е во реалноста, велат селаните. Кучите кои се во близина на рудниците имаат проблем и при пукане, се пукаат и зидови, се тресат кучите и значи наставно немаат мир луѓето. Првата сепарација почнала со работа во далечната 1976 година. Од тогаш до сега, велат локалните жители на потегот околу двете села, активно работат 5 каменоломи. Бројот на концесии за ископ на минерални суровини од година в година расте. Лани се издадени 362, што е за 4 повеќе во однос на 2019 година. Од Министерството за економија велат дека ископот на одредена суровина е диктиран од индустријата за која е наменет. Затоа Граѓанската алијанса за застапување и лобирање Разбистри се бара во измените на законот за минерални суровини кои се во тек да се предвидат многу построги критериуми, контрола и казни за концесионерите. Мора уште на самиот почеток, кога се поднесува барање за концесија, во документацијата да стои техничко-технолошки елаборат и финансиска гаранција на концесионерот, за да не се случи потоа препродавање на концесиите
и тргување со политичко влијание. Освен тоа, не смее во законот да стои можност дека владата може да додели концесија и покрај редица негативни мислења од други институции и од локалната самоуправа. Не треба да се проширува листата на минерални суровини кои ќе се ископуваат, а надоместоците за концесионерите да се зголемат, бараат од Разбистри се. Се согласувате ли со овие барања? Па се согласувам до некаде, да. Ова последното не знам за овие промените во законот, дали се веќе донесени, што ги спомна госпогата. И тоа се согласувам во главно. Постои ли тргување со политичко влијание? Кога зборуваме за каменоломите, како што вели госпогата Поповска? Не, за преку политичко влијание нема тргување, директно економско влијание може да има. Значи, чисто заради економски профит, некој што има концесијата може да не е во можност или не е мокен да ја одржува и да ја работи. Може да се случи да ја одстапи, ама пак сето тоа треба да оди преко државата. И за тоа се согласувам и тоа преко државата со строга контрола. Потребни ли се построги мерки? Потребни се. Најпрво, добар закон за минерални суровини, добар закон за екологија, заштита на животна средина, нели? Добри прописи, правилници, мониторинг и инспекцијски надзор. Дали... Мониторингот него никој спомна, јас го спомнувам посебно. Значи, треба да се мониторира секој рудник, еднаш месечно, и зависи од капацитетот, еднаш месечно, годишно. И тоа е битен, тој мониторинг. Таму нема лажење со цифри или пак политички влијание. Се гледаат цифрите на мониторингот, на водата, на воздухот, и директно може да влијаеме, државата да влијае за тој рудник, за таа концесија. Така? Значи, со мониторинг, со цифри, со мерење на водата и на воздухот. А возможно ли е дупчење на земјата без дупчење на здравјето на луѓето? Ако ги земеме... Возможно е. Да? Па ние дупчиме и минираме. Значи, тоа се 90% се рудници со цврсти карпи. Значи, мора да се издупчат, да се направи место за експлозивот и минираме. Минираме со тони, значи со милиони маси се минират. Можно ли е да минираме без да го минираме здравјето? Во минирањето нема оштетување на здравјето при минирањето. Ако се добро води и ако се добро контролира. Јас не велам дека нема негативни влијанија. Минирањето има негативно влијание од аспект на сеизмика, нели? Потрес на околните во радиус, зависи од количината, од сеизмиката, од бучавата, што ја спомна таму еден од говорниците, бучавата, тоа е детонационална одбрана, што не се спречува, меѓутоа сега со новите мерки за минирање, новите иницијални средства и методи, тоа е сведено на минимум. Каде што порано имало големи покотници од рудници, знам сигурно по искуство, сега веќе се сведени на минимум, дури не се ни слушаат и велат, а ви уште да работите. Значи, се сведени на минимум тие покотници, е таа контрола треба да се води. Некои рудници уште користат стари средства за иницирање, не соодветни експлозиви, не добро поставени експлозиви во длабочината, нели во дупките, минските дупки, и доаѓа до детонационен бран, огромен детонационен бран, поголем од брзината на звукот и се слуша таа експлозија што велат, нели, дека се слуша многу бучави експлозии. Тоа е тоа. Значи, кога сето тоа, ако се стави во некои рамки, со точна, правилна примена, со прописи... А тоа треба да го контролира државата? Па треба да го контролира државата, меѓутоа немаме прописи за тоа се уште донесено. Не знае кога иде на теренот инспекторот по кој пропис да оди за да речи не сте во право или не минирате добро или бучавата е голема. Значи, мора да го ставиме во рамки, да го знае и инвеститорот, и државата да си го тоа мониторира и да го контролира. Ви благодарам, професор Дамбов. Ви благодарам и вас, почитувани гледачи, што бевте со програмата на Македонската телевизија. Останете на Прва.